Старата Скопска чаршија полека се буди. Меѓутоа, за сите оние кои ќе бидат присутни тука во сабота, ќе имаат можност да видат еден интересен настан. Нешто што се подготвува и секако запознавање со дел од занаетите кои се уште се присутни во чаршијата. Нешто повеќе за тоа во следните минути. Благодарам на Сител телевизија што се одважи да го направи овој прилог. Ние се наоѓаме во Старата Скопска чаршија, едно од најбавите и се уште најавтентичните места во Скопје, и сакам да најавам еден настан кој што го правиме во партнерство со делегацијата на Европската унија, поточно со Euro House Скопје, и ќе се случува во сабота на 8 април. Ќе биде еден редослед на неколку настани, и тоа на барање на граѓаните. Едниот настан ќе биде потрага по шапката на Мајстор Крон. Се работи за игрифицирана, гамифицирана активност која што спојува мистерија, потрага по богатство, разни загадки. Меѓу другото, значи, секој од учесниците кои се веќе утврдени и постапката е затворена, ќе добијат и една мапа. Од едната страна на мапата се наоѓа детален цртеж на Старата Скопска чаршија. Од другата страна, нема да покажеме, се наоѓаат загадките кои што треба да ги решат. Меѓу другото, значи, додека ги правиме прошетките низ чаршијата, тие ќе добиваат разни знаци, насоки и слично кои што треба да ги одгатнат, да ги решат и слично, за да можеме на некој начин да ги доловиме занаетите и се разбира уметноста. Инаку само да нагласам, овие прошетки се во рамките на промоција на Светскиот ден на уметноста или Меѓународниот ден на уметноста, кој што секоја година се одбележува на 8 април. Учесниците, ајде да кажам, на оваа тура квиз се веќе познати. Дали во план е можеби повторно да се направи нешто, особено што ни доаѓа пролет, ни доаѓа лето, можеби бројот на странци ќе биде и многу поголем во однос на овој сега? Јас сум многу изненадена позитивно, затоа што одговорот на луѓето е навистина огромен и требаше да има две, сега ќе има 3 активности, ќе има 2 игрифицирани активности, тоест потраги по шапката на Мајстор Крон, и една прошетка која што ќе биде исто така со елементи на игра, за да можат сите посетители кои што се дел од таа група да бидат на некој начин вклучени, па и да споделат нешто што сакаат и другите да го дознаат, или нешто самите прочитале, дознале за занаетите во Старата Скопска чаршија. Акцентот е секако на занаетите, на занаетчиството и на уметноста, бидејќи позади нас е единствениот бојаджија во Старата Скопска чаршија, каде што јас сум фарбала некои работи кога сум била, да кажеме, тинеџер, и тоа е врвна уметност. Навистина треба да знаете како тоа да го направите и да го направите добро, за да повторно клиентите се вратат кај вас. Секако уште едно прашање, споменавте последен бојаджија, меѓутоа ќе има и други занаети. Може ли да откриеме барем дел од занаетите кои ќе може да ги посетат оние што ќе бидат дел од авантурата или турата? Ќе има еден саџија, ќе има еден кожар, ќе има еден фурнаџија, и ќе има и уште нешто друго. Ама сепак нека остане тајна и привилегија на тие кои што ќе имаат чест да бидат дел од овие авантури. Скопската чаршија богата со многу историски локации, локалитети. Ајде да ни откриете, ако може, нешто дело и од она рута каде ќе се движат сите овие посетители, учесници на ова, условно кажам, надпреварување. Да. Уште еднаш да најавам дека ова ќе се случува во сабота на 8 април, повод Меѓународниот или Светскиот ден на уметноста. Ова е еден проект на кој што јас лично, но и со мојата организација Хајмус, а и со мојата програма Storytelling Скопје, раскажува Скопје, се приклучуваме на една иницијатива стартувана од Eurohouse во рамките на делегацијата на Европската унија и Факултетот за ликовни уметности, да ги промовираме и занаетите и уметностите. Рутата нема да ја издавам, таа ќе ја знаат само учесниците, но таа ќе офати голем дел од се уште постоечките занаети во Старата Скопска чаршија, од кој што во дел од нив се изложени и ликовни дела на млади уметници од
факултетот за ликовни уметности кој што се наоѓа веднаш тука до нас во Сули Ан, и мислам дека навистина преку такви игрифицирани активности и преку голема вклученост во самата прошетка, оние кои што ќе дојдат ќе си поминат едно убаво активно време и истовремено и ќе научат многу работи, ќе се едуцират, но и ќе се забавуваат. Да се надеваме дека овој настан, како и сите слични настани на овој, ќе придонесат да се врати стариот сјај на старата Скопска чаршија, воедно и секако многу поголем број на туристи да го посетуваат Скопје и овој дел на градот.